Почитувани добровечер. Гости во вечерашнава емисија Став се Лидија Костиќ, психолог во Средното општинско училиште гимназија Гоце Делчев и Александра Арсовска, професор по математика во гимназијата. Добровечер. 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 Ви благодарам што издвоивте време да бидете дел од емисијата Став и покрај големиот број обврски кои што ги имате сега на крајот на учебната година. Благодарам. Да почнам јас прва, така? Така, па еве. Да, значи, праксата покажува дека полуматурантите најголем интерес пројавуваат за гимназиското образование. Може ли накратко, господја Костиќ, да ни кажете, според вас, на што се должи ова? Да, гимназијата Гоце Делчев е гимназија, значи, единствена на македонски наставен јазик во град Куманово. Некаде 74 години како постои една од постарите училишта на ниво на градот сигурно и во рамки на републиката едно доста престижно училиште барем последниве години анализите значи на матурскиот испит и целокупниот онај општ успех на што го покажува училиштето покажува дека сме во првите 5 гимназии значи на ниво на Република Македонија и сметам дека тоа е еден голем рейтинг за нашето училиште а сигурно низ разговорот ќе кажам и јас и колешка Александра со што можеме да се пофалиме, значи со резултатите на нашите ученици, на нашите колеги исто така, во проектите во кои што се вклучени. Ова е еден колектив кој што е прилично голем, 42 паралелки со 1050 ученика оваа година треба да завршат. Еве само денеска моментално полагаат математика, учениците матуранти, некаде 280 матуранти полагаат овие денови матурски испит, што покажува на вистина голем интерес. Значи тоа се 280 млади луѓе кои треба да заминат понатаму на високо образование и тоа сигурно из разговорот ќе го искажем и јас и колешката. Што нуди, значи, зошто баш гимназија да биде школото за идните наши полуматуранти. Еден колектив, реков, со 87 наставника, со комплетна екипа од психолог, педагог, помошници на директорот, значи, кој што и такако се грижиме постојано да бидеме покрај учениците, родителите, нормални настаничкиот кадар. Едно училиште кое има долга традиција, почнувајќи од многу видни луѓе во наград Куманово што го носат нели општеството, па и пошироко надвор во републиката и надвор од државата, тоа сигурно покосно ќе го кажеме низ проектите каде се не заминуваат нашите ученици. Господја Арсовска, колку ученици според објавениот конкурс од Министерството за образование и наука во следната учебна година ќе се запишат во гимназијата Гоце Делчев во колку паралелки, колку наставни јазици? Во учебната 2019-2020 година, според конкурсот, во нашата гимназија може да се запишат 340 ученика во 10 паралелки на македонски наставен јазик и 34 ученика во една паралелка на српски наставен јазик. Значи, вкупно 374 ученика можеме да запишеме во учебна година. Колкав е минимум бројот на минимум поени кои што се потребни, нели, за да некој се запише? Минимум поени се 60 за гимназиско реформирано образование. Сега да кажеме, нели, како оди бодирањето? Бодирањето, значи, 60 поени се минимум, од вкупно 80 поени, што може ученик со завршено основно образование да ги има. Како се добиваат тие 80 поени? Значи, 50 поени ученикот може да добие од успех постигнат во 6, 7, 8 и 9 одделение. И тоа на следниот начин се добиваат тие поени. Значи, се собираат средните успеси од 6, 7, 8 и 9 одделение и се пресметува последнивен просек. Значи, се собираат па се делат со 4 и потоа се множат со коефициент 10. Пример, ако ученикот бил сите 4 години со сите петки, може да има најмногу 50 поени. Ако бил со просек 4,5, ќе има 45 поени. Значи, по таа основа имаме 50 поени. Понатаму има 4 предмети карактеристични. Македонски јазик, математика и англиски јазик се карактеристични за сите подрачја. И има уште еден историја или физика. Подосна ќе ги спомнеме подрачјата, па и ќе кажеме кои предмети се карактеристични. Значи, по овој основ може да се добијат уште 20 поени или по 5 од секој предмет. Значи, 5 по 4, 20. На кој начин? Се собираат, например, македонски јазик, сите оценки од 6 до 9 одделение и се делат на 4. Значи, се пресметува аритметичка средина или просек од тие оценки и така 4 предмети по 5-ка највише, 20 поени најмногу. Тоа се, значи, 50 плюс 20, 70 до сега. 5 поени ученикот добива за поведение.
И тоа за примерно поведение има 5 поени, за добро поведение 3 поени и за незадоволително поведение нема поени. И пак на исти начин се собираат бодовите за поведение од 6 до 9 одделение се делат на 4. Значи најмногу може да добие 5 поени и тие се 75 поени од успех и поведение на ученици. Е сега дополнителни 5 поени може да добие ученик кој има освоено награди на државни и меѓународни надпревари и тоа не по сите по било кој предмет. Туку може само ако се македонски јазик, математика, природни науки, странски јазици, физика, хемија, биологија и географија. И предмети карактеристични за струка, бидејќи ние имаме и историја како предмети за струка и од историја. Меѓутоа, пак ја повторам, тоа е многу битно, надпревари организирани од акредитирано друштво за организација на надпревари. Значи, и да е меѓународно и државно. Од меѓународни надпревари, без разлика дали има прва, втора или трета награда, му носи 5 поени, а од државни надпревари прва награда носи 3 поени, втора награда 2 поени, трета награда 1 поен. Ако ученикот има повеќе дипломи и повеќе награди, тогаш му се бодира само една, таа што има најмногу бодови. Така да оние што се за ученик на генерација, спортски дипломи, тие не се потребни на учениците, само вие што ги нагласивме, ќе има и објавено во конкурсот. Дали во гимназијата Гоце Делчев се запишуваат исклучиво одлични ученици или пак имаат шанси и они ученици кои што имаат малку послаб успех да се запишат во гимназијата? Па според тоа што го реков од поените, значи не мора да се со сите петки скрос одлични. Ученици што се одлични со 4,5 исто така влегуваат, а ученици што биле 2 години многу добри, 2 години одлични, има шанси, се зависи какви оценки имаат по овие карактеристични предмети. Тие носат доста поени, значи македонски, математика, англиски јазик и четвртиот карактеристичен за струка. Значи пак зависи. Така да може да бидат и со сите 4 години, ако бил ученик многу добар, малку потешко, со исклучуци ако е птено да вие предмети имал сите петки. Значи тие што се на граница им ги пресметуваме поени и си знаат ученици дали имаат 60 поени или им не да стосуваат па да конкурираат во друго училиште. Господјо Костик, да кажеме, што нуди гимназиското образование, колку образовани подрачја? Пред малку спомнавме, али зошто гимназија да избират нашите поломатуранти од Куманово. Гимназиското образование нема завршен карактер, но има голема, на широко отворена врата кон високото образование во Република Македонија и нормално надвор од Македонија, веќе доста ученици аплицираат и надвор веќе аплицира. Интересно е што ние сите подречја ги имаме со комбинација на изборни предмети. Значи имаме 3 подречја, природно-математичкото со по 2 комбинации А и Б, имаме обштествено-хуманистичко со А и Б и јазично-уметничко со А и Б. Значи би можел да се каже за сите идни професии на нашите ученици, ќе на некој начин ќе ги подготвиме да влезат на тие факултети, односно да станат музичари, да станат уметници, да станат професори, да станат инженери, да станат лекари, новинари и така натаму и така натаму. Првото природно природно математичкото подречје со комбинацијата А, значи нуди една добра база на знаење, на вештини, на умења за техничките факултети, значи машински, финки, фејт и така натаму. Втората, и да не испуштим архитектура, градежен факултет, второто Б, веќе за природните науки, значи проучување во медицината, фармација, ветерина, природно-математичкиот факултет со сите групи што ги имат настано-научни. Обштествено-хуманистичкото подречје А, со тоа што еве можеби и сега ќе кажам, со тоа што изучуваат, значи економија во право, веќе на некој начин ги насочуваме за економскиот факултет и правниот факултет, ги изучуваат тие предмети, баш економисти, значи професори економисти предаваат. Обштествено хуманистичко Б на некој начин ги води кон педагошките факултети и сите други, но посебно кон педагошките факултети, и тоа се
социологија, етика се слуша, психологија, педагогија. И останаво уште јазично-уметничкиот пакет, односно подрече, пакет го викаме затоа што ги има во себе сите предмети што се ставени и тоа на некој начин веќе знаа децата со самото запишување во прва година што ги очекува во четврта. Јазично-уметничкиот подрече ги нуди А, значи комбинација за изучување на филолошки факултет, странските јазици и нормално македонски јазик. Литература, југословенски, така натаму општата книжевност. Јазично-уметничкото подрече со Б, комбинација веќе ги насочува кон академиите, односно факултетите за драмска, ликовна и музичка уметност. Но пак ќе кажам, не значи, ако еве ученикот сега се запишал, или сега уште од прва година, они се веќе насочуваат, и ако порано беше од трета, сега уште од прва година, се насочува, децата не мора тоа баш што почне да го запишат. Значи, низ овие 4 години, покасно ќе кажеме, тука им се проектните активности, тука им се екскурзиите, тука им се проектите во кои што се вклучени училиштот и самите ги донесуваат. Преку невладин сектор учествуваат во разни, овие, се вика млади во акција, па они патуваат и учат за лидерство, учат за екологија и така натмочи работа таму на тие проекти. И они автоматски се наоѓаат себе си, дали на вистина ќе бидат правници или ќе бидат економисти или ќе бидат лекари. Значи, без оглед кој подрече да завршат, они ќе добијат гимназиска диплома. Значи, еден мал компромис се прави со матурскиот испит. Што и да завршат, они полагаат предмети што се важни за на факултет, преку матурскиот испит и влегуваат на саканиот факултет. Тоа е нешто што го нуди само гимназиското образование, затоа што се учат широк спектар на предмети, општообразовни, потоа посебно стручни трета и четврта година, и децата веќе знаат отприлике, веќе се насочуваат во тие 4 години што би сакале да се бават, да се занимаваат во животот, што би сакале да бидат. И сметам дека веќе сега матурантите знаат, значи работиме на таа професионална ориентација. И тоа е си го полагаат во матурскиот испит, без оглед што завршиле предходните две, нели, во трета и четврта година, они се веќе насочени. Може ли од како што треба? Затоа е гимназија интересна, гимназиското образование воопшто за децата. Може ли од овие 6 образовни подрачја да одвоиме едно кое што за учениците е некако поатрактивно, попривлечно, поинтересно? Ако кажам, тогаш ќе ми замерат колегите наставници кои работат во, ќе кажат, еве, јако јас сум, нели, психолог за сите ученици, за сите наставници, ќе подеднакво навивам да имаат час, и се едно ние имаме, нели, секогаш еден добар прилив на ученици, тоа го кажу на почетокот, ние имаме деца, значи работиме со сите ученици и од градско, приградско и од селските, руралните средини, значи подеднакво сите деца имаат право да напредуваат. Јас поготово работам на најдобрите ученици, значи во таа статистички, значи обработка на податоци, ги следам тие сите 4 години и ние на пример не избираме ученик што согласен е, нели, кој повеќе е симпатичен на некој од колегите, туку бираме баш на поените што ги потенцираше колешката со по предмети, по општиот успех, поведението и застаноците, се тоа влегува во пресметката и ние имаме многу често ученици баш од руралните средини, од приградските, да бидат најдобри на генерација. Или, еве, покасно ќе кажеме, сигурно на крајот, имаме најдобри ученици кои што кидат на светски олимпијади, не се баш од градска средина. Не се некои познати деца, нели, на видни родители, така да сметам дека тоа е еден голем плюс за гимназијата Гоце Делчев, значи работиме подеднакво со сите деца и секој дете има право да го добие тоа што го сака. И да што го посакува како желба, како, нели, размислување што би сакал во животот да се бави и да се дружат. Тоа може би не го спомнав, јас како психолог повеќе навивам на тоа да се дружат, да им обезбедиме една убава средина, кај што ќе се стекнат убави пријателски односи, каде што ќе заминат со убави доживувања, не само од нас со часовите, туку и од оние други моменти што се меѓу часовите, на екскурзиите, на спортските надпревари, каде што заминуваме сите, нели, навиваме за нашите екипи и така. Со какви знаења заминуваат учениците од гимназијата Гоце Делчев и дали сте задоволни од успесите на матурантите во гимназијата? Еве, јас добри 12, ова веќе 12-та генерација што полага на нов принцип на матура, иако јас сум таму од 85-та година, 4 реформи на матура имам следено, значи работам постојано на тој матурски испит. На вистина морам да кажам, значи изворедни резултати сме имале, ученици на светски олимпијади останаа таму, кај што
кај што се надпреварува во Видни, во Microsoft, во Видни, значи, предпријатија работат. Еве, пред 4 години најдобриот ученик што ни беше на генерација, една Миријана Ристовска, морам да кажам, та замина во Белград, заврши програмирање и стана најдобар студент на електротехнички факултет во Србија и мислам дека сега работи за Microsoft. Тоа ги имаме податоци, колку можеме да допреме до нив, кај се што се, моментално сега, во овој момент, имаме најмалку сигурно 20 до 30 матуранти кои аплицира за Словенија, аплицира за Бугарија, аплицира за Ниш, односно Белград, повеќето во Србија, а веројатно малку подалеку, нали, колку имаме информации јас преку класните, но не значи дека да не, не ги запоставиме нашите универзитети во Македонија. Верувам дека сите ученици, без оглед дали се со тројки, ќе се обидат, ќе пробат и веројатно ќе ги понесат оние знаења, умејања, вештини од овде што ги научиле, да продолжат понатаму, да ги надоградат, да станат успешни луѓе. Така, кај вас во гимназијата Гоце Делчев веќе долг период се реализира и билингвална настава. Да. И чинам дека доста успешно тоа се прави. Колку сте задоволни? Да, јас во име на тимот, значи, што работи на ова настава, тоа е некаде бевме второ или трето училиште покрај Неготинската гимназија и уште една гимназија, мислам дека во Скопје, ние бевме трето училиште, што почваме со тој проект и прилично беше интересен. Низ овие години, значи повеќе, може би 15, може да кажам слободно, ако не си повеќе, да не ми се налутат колегите од тимот. Та интересна паралелка може да брои помалку, значи од оној, да не кажам, законски број на број на ученици во паралелка. Тоа се ученици кои слушаат одредени предмети, повеќе од природонаучната област, јазик обавезно, литература, значи математика, физика, потоа се вклучуваат историја, географија. Интересно е што ние имаме постојана соработка со Република Франција. Сега во овој момент е Дулен, еден град кај што многу убаво не пречекува. Јас не сум била, но барем колегите што заминуваат и што ги водат учениците, значи таа е една меѓународна размена баш на оваа паралелка. Иако покрај тоа они се многу често на квиз над превари по француски јазик. Шансоната, значи кога се пее на француски во францускиот културен центар, сме имале театарски представи на француски јазик и доста, барем минатата година, колешка Денчевска беше ментор на прва награда, значи театарска представа на француски јазик по Скопје, значи покрај другите гимназии, и ние учествуваме. И тоа е еден, да не кажам, плюс за нашето училиште, односно за децата. Они полагаат сега уште една матура, француска матура. Мислам дека и полага. Мислам дека некаде беше во текот на мај месец, да, пред да заврши наставната година. Полага и они имаат право на, значи, ќе добијат две дипломи. Таа матура дури свечено ја взимаат во Француската амбасада во Скопје. И со таа матура они може да се запишат во било кој универзитет во Франција, без да полагаат приемен испит. Добиваат стипендии и може да кажам, еве да не погрешам бројката, добри 6, 7 или 8 ученика ни се веќе во Франција, некои заврши остана, некои веќе студираат. Еве само да го спомнам еден Тошич, еве сега Никола, кој што заврши и мислам дека остана на постдипломски студии, аналитичка хемија му беше омилена област и мислам дека тоа и го студираше и тоа остана. Една Станојковска, првата генерација економиста, остана во Безансон, таму студираше и таму остана да живе, се омажи. И тоа е нешто што децата го сакат, значи учат јазик. Многу често имавме и баш странци, значи французи кои работеа со децата. По почетокот беа повозрасни, потоа доаѓа студенти кои работеа со нашите ученици. И убави импресии, убави искуства, децата секоја година ја бираат. И така, сметам дека е ова еден добар приказ на билингвалната паралелка. Сега значи, да се надополнам во контекст за билингвални паралелки, учениците кои ќе се пријавуваат во прва година, значи може да изберат билингвална паралелка и покрај тоа си бираат исто настав, подрачје и пакет. Значи ги има сите 6 пакети опфатени во билингвални паралелки и тие ќе се учат во посебна паралелка, а за изборни предмети во трета и четврта година, кои ќе им бидат карактеристични за струка, се надополнуваат во друг некој клас. Така да и покрај тоа што се билингвална паралелка, се остануваат исто со програме и имаат право да изберат кој е наставно подрачје сакат. И да продолжат само што ќе имаат сите 4 години плюс 2 часа со изучување на напредно изучување на француски јазик. Подреден предмет, да. И лекторска подготовка.
Така, вие сте во комисијата за упис во прва година, да. Па да се задржиме на условите за запишување на учениците во прва година. Да се пријави ученик во средно гимназијско образование, треба да има завршено 9 одделение. Е сега, кои му се потребни документи, нели, за упис? Оригинал свидетелства за завршено 6, 7, 8 и 9 одделение. Оригинал извод од матична книга на родени, меѓутоа извод не мора да биде нов, нити со 6 месеци. Да. Туку може било кој извод. И пријава што ќе ја подигне во нашето училиште и ќе ја пополни во самото училиште. Значи, за да дојдат на ден на упис, со себе треба да имаат само 4 свидетелства и извод. И позитивна енергија, да се надеваат дека ќе бидат примени и ќе го продолжат своето образование во една прекрасна околина. Така, според објавениот конкурс, објавени се нели конкурсните рокови. Колку уписни рокови има годинава, мислам, за следната учебна година? Да, има еден јунски уписен рок со 3 пријавувања. Прво пријавување, сега понеделник и вторник што следи, значи 17 и 18 јуни. Веќе на 19 јуни ќе има резултати. Второ пријавување на 24 и 25 јуни. 26 јуни се резултати од второ пријавување и трето пријавување на 1 јули. Резултати на 2 јули ќе бидат од трето пријавување. Така, да посочиме дел од критериумите за избор на учениците, може ли? Критериуми се што ги спомнав претходно, значи поени, да има 60 поени, веќе спомнав како се пресметуваат поените, само што нешто да додадам, исклучок има за ученици од ромска заедница, значи ромите, се запишуваат со 10% од поени помалку во гимназиско образование, значи во нашиот случај, тоа се до 6 поени помалку, значи за во зависност од тоа колку им недостасува, значи ако имаат 54 поени, може да се запишат во гимназиско образование, ако се роми. Така, некои училишта за второто пријавување може да го намалат утврдениот број на минимум поени, но дали ова значи и за гимназиското образование? Не, во гимназиско образование, според конкурс, не треба да се намалува 60 поени си за сите три пријавувања и толку. Така. Ако може да додам, само веројатно немате во план, тоа не го испуштиме, само да кажам дека да не ги збуни сега родителите и децата околу ова, па подрачјата и така натаму. Така. Не имавме отворен ден. Значи, имавме посета од осмоделенци од родители, поделивме и флајери, значи, по училишта, така да некоја таа една мала кампања направиме, чисто заради информација. Веќе се и на огласна табла стојат, но ние ќе имаме тим на професори кои ќе ги пречекат родителите за секој од овие подречја, ќе си поразговарат, ќе им помогнат во пополнување на пријавата и тогаш детето ќе ги даде, значи, на соодветна комисија, кај што ќе биде подрачјето. Дали ќе биде предметот математичко А или Б, значи целосна информација ќе добие, се што има потреба, ако треба ќе се пресметат поените, комисиите ќе бидат спремни тоа да го направат и сметам дека треба што еве спомна Александра, само треба да дојдат со документи, ние сме расположени за муабет, за објаснување, за информирање, за определување ако треба, така да нема да биде никаков проблем. И во училиштето на огласна табла ќе бидат истакнати наставните планови за сите 4 години, значи и ако некој уште не е сигурен што да запише, која подрачје, може да ги погледне предметите, да поразговара со наставниците кои ќе бидат за тоа тука. Инаку, не знам дали спомнавме до сега, во прва и втора година сите учат исто. Значи, иако уште во прва година ги по класови распределуваме по подрачја и пакети што ги избрале, сега пак во прва и втора година се учи исто, а во трета и четврта година се оние предмети карактеристични. 6 часа во трета година и 9 часа во четврта година. Се различни да, од се губат општо образовните, се доаѓаат посебно стручните. Ќе им се објасни тоа на децата, што доаѓаат до трета година. Така. Освен воспитно-образовниот процес, во планот за настана програма на гимназијата предвидени се и воспитно-едукативни екскурзии. Може ли по-конкретно да кажеме во која година екскурзијата? Па ние многу често се што работиме разговараме со децата. Значи дали се тоа еднодневните излети се како ги викаме до 30 км се излети, нали се разговараме со децата кај би можеле да заминеме таа повеќе дневна екскурзија што е низ Европа, стои значи во годишната програма за работа, плюс се стручни екскурзии што ги водат активите, значи географија или проектните активности, еве да кажеме колегите од спортските проектни активности. Ја мислам дека нема манастир во Македонија или некоја планина, некоја
убаво место кое што не ги одвели учениците. Тие стојат во годишна, значи однапред треба да се знае кој ден како наставени се и во годишните планирања на наставниците и во годишната програма за работа на училиштето. Школото исто така се обидува да си го малку така културно забавно подигне животот во училиштето, учествуваме на сите манифестации, правиме многу често забави со одреден карактер, значи еколошки карактер или хуманитарен. Еве ова година направивме подароци. Значи, како беше да се подари еден подарок, да се направи тој подарок дома и да се однесе, да се донесе во школу за нова година, да го однесеме во еве одредени места кои што тие дечиња треба да добијат. Не добиле, ама ќе добијат и добија нешто нашите гимназијалци. Значи, идеите ги дават учениците и ние сме тука како една поддршка. Школот исто така спомнав пред на почетокот дека учествува во многу проекти. Еве, може би Александра повеќе зборува за проектот МИО, та е директно вклучена и многу убави манифестации направивме. Значи, проектите кои покриват мултиетничка соработка, ние, да не кажам, до пред 10-12 години бевме заедно со гимназијата Сами Фрашери и Исмет Јашари од Липково, значи работевме заедно со тие ученици и колеги. Па понатаму проектите Еразмус, што се многу актуелни во на ниво, зборуваме за Куманово, за нашава средина. Неколку се тоа вклучени и учениците и наставниците, прилично многу прошета, научија, донесоа некои новини. Спомнав меѓународната размена пред малку долен го спомнав, но тука ние пред која година беше Италија и се обидуваме тоа повторно да си го обновиме со Јужна Италија од Пуља. Да не ја заборавиме гимназијата во Сан Петерсбург, може би тука Александра е била гост како таму да каже што е како импресија доживела. Тоа е веќе повеќе од 10 години таа соработка. Имавме соработка со Романија, баш на ниво на билингвалните паралелки. Од Србија да не ги заборавиме гимназијата Светозар Марковиќ, една од најстарите во Србија, дури учествуваме на фестивалот Наук Мие Баук, гимназијата во Крушевац. Сега имаме нови обиди да тоа биде Нови Сад, може би Бјелиња, нали, со кој што и градот Куманово е збратимен. И ние сме расположени, Струмичката гимназија обавезно, ние сме таму секогаш гости за Струмичкиот карневал и ова година се надевам дека ќе бидеме, нали, секогаш сме поканети, учествуваат наши ученици. Уште може би да не испу, значи се спомнав меѓународната соработка, проектите, овие стипендиите, да не ги заборавиме. Се тоа што го спомна Александра, надпреварите, нашите ученици учествуваат на сите можни надпревари. Од природните науки, па завршувајќи со сообраќајно техничка култура, прва помош и секогаш се меѓу првите места, не знам, стрелаштво, на ликовните творби, наши ученици, барем еве секоја година имаме стипендисти во Мариборска гимназија, тоа се неколку гимназии во Македонија што имаат право да аплицираат ученици, се ги избираат, значи во Словеначка амбасада во Скопје, и ние имаме прилично таму доста стипендисти што завршија, некои останаа во Словенија да живеат, да работат. Исто така Мостарската гимназија која исто така го има тој меѓународен, значи меѓународен рейтинг на таа матура. Сето тоа зборува, еве да не ги зборавиме нашите стипендии што ги дава Република Македонија, значи владата, односно Министерството за образование. Сите деца што имаат државни и меѓународни ова ранг на надпревари, освоено награди, имаат обавезно стипендија, сега аплицираат, значи во и ќе аплицираат до прва понатаму на факултет со тие награди што овде ги ве освоија. Јас ќе кажам 2-3 имиња, можеби Александра ќе ме надополни, таа е повеќе, ја следи математика, информатика. Ние во овој момент имаме една делегација од Македонија што ќе ја представува на меѓународниот надпревар, значи светскиот надпревар по географија во Јужна Кореја, некаде на почеток на септември. Од 4 ученика од Македонија, 3 се од нашиот колектив. Тоа се наши ученици. И таму прашувале на факултет, вели, ајде одиме во гимназија, видиме кој е таа гимназија што дава такви ученици. Со едно високо академско знаење. Минатата година, ја знае Кумановската јавност за Величковски Андреј, тоа е сега трета година, и сметам дека и ова година некаде ќе замине, ќе се закити со медал, лани се закити со бронзен медал во Јапонија. Имаме уште и сигурно најнов, еве, ја оставам на Александра да ме надополни. Ова од вчера е најнова информација дека ученичка од четврта година, Јовановска Искра, е пласирана на Светска олимпијада по биологија.
Значи веќе имаме 5 ученика што учествуваат на Светска олимпијада. Да. Честитки. Да. Им само оваа учебна година. Само, али некој да зборуваме за државни, за Балканска олимпијада, имаме информатика, математика. Значи сите деца им даваме шанса, им даваме простор, широко им ги отвораме вратите, за да со тие награди ги видат таму. Значи влезат многу полесно на високообразовните институции. Таму на тие например доаѓаат професори од факултети, они веќе се запознаваат со нив и ги следат понатаму. И веројатно остануваат на факултет. Имаме ние многу гимназијалци што завршија и останаа како видни асистенти и професори на нашите универзитети во Скопје, во Штип, во Битола и така натаму. Ева госпоѓа Костич, спомна не дел од проектите во кои што вие сте лично вклучена, или да презентираме дел од нив, да ги представиме. Вака, прво општо да ви кажам зошто овие проекти се корисни за учениците. Значи, без разлика дали учествуваме некаде на некој сајам на наука или одиме како размена со збратимени училишта, ние никогаш не идеме тамо нели неподготвени. Секогаш многу се подготвуваме за да го во најдобро светло представиме прво нашето училиште, второ нашиот град и нашата држава. Значи, учениците кога се подготвуваат за било каков проект, тие стекнуваат многу искуства, ги зајакнуваат комуникацијските вештини, вештини на презентирање, она што најмногу им недостасува, нели сега на младите, оние срамови што се треми ги исчезнуваат затоа што тие постојано се во контекст, се подготвуваат, нели настапуваат јавно. Така да, прво, тоа е корисно за учениците. Друго, кога ќе отидеме било каде, надвор од Македонија, значи имаат услови да се запознаат со своите врсници, да видат каква е образованието таму во тоа училиште, во таа држава, да ги видат знаменитости што се карактеристични за соодветна држава. И многу внимаваме, имаме исто така критериуми за избор на ученици кои ќе учествуваат на проекти. Прво, нели, кој е заинтересиран, па им даваме предност на одлични ученици, особено на ученици со примерно поведение, и гледаме да не се едни исти ученици, него да може секој ученик, затоа што имаме навистина многу проекти, да може секој ученик да се вклучи во барем некој проект, оно што на него му е интересен, нели? Внимаваме на тоа. Од овие што се проекти со размена, значи спомнав на Сан Петерсбург, наистина прекрасно искуство и за учениците и за нас професорите. Многу пријатно сме, многу пријатно ни е таму, многу не сакаат и они доаѓаат една година, доаѓаат они кај нас 9-10 дена. Следна година обично во мае одиме ние таму во посета. Значи прекрасно искуство и за учениците и за нас, ќе повторам. Од учество на сајми би го издвоила сајмот за наука во Ниш, Наук ние Баук. 11-ти се одржа оваа година. Ние од третиот поред учествуваме секоја година. Тука, пошто е за природни науки повеќе, учествуваат ученици со своји експерименти, проекти од математика, физика, хемија, биологија. И трае 2 дена, значи има публика и тука практично се покажува научени знаења, стекнати знаења. Понатаму сајми што се, вие знаат, да, повеќе колешка Лидија за дебати, да, ученици дебатира, да, во Република, да, Бугарија. Во Бугарија сме имале. Значи целта квиз за Европска унија секоја година правиме на ниво на град и на ниво на држава. Има многу бенефит што учениците го добиваат со овие проекти. Значи сепак да ги тргнеме малку до нас секојдневие од мобилни телефони, од тоа затварање, се повеќе има од отуѓување ученици. Не се дружат, Така да преку овие проекти е навистина можност. Ми ја спомнавме меѓуетничка интеграција во образование. Знаеме дека живееме во мултиетнички град и се трудиме, соработуваме со учениците од гимназија Сами Фрешери од Куманово, и така да учениците сами си бираат теми на кои ќе работиме, повеќе проекти има такви, и ги насочуваме учениците да не избираат теми за нашите нели верски сличности и разлики, тоа не се толку актуелни теми, него за оние заеднички, за младите што им се заеднички интереси, и видовме дека тоа ги е поинтересно на учениците и да ја вклучим и науката во сето тоа, нели? Па формираа заедничка виртуелна компанија, правеа заеднички флаери, сами себе да се представуваат. Имавме многу интересен хепенинг и ова и предходна учебна година на денот на бројот Пи, 14 март,
во спортска сала наредивме 600 децимали на бројот пи. Требаше прва замисла ни беше да биде во двор на гимназијата и да се снима со дрон, ама заради временски услови од ветерот немавме можност, па се одржа во спортската сала, се снимаше, имаме видео прекрасно. Значи заедно ученици, македонци и албанци, сами и наставници, ги прави, и наставници сами ги заработуваа цифрите на блок број 5 и ги редеа по ред наредени 600 децимали, што навистина на еден убав начин го одбележивме роден денот на Алберт Ајнштајн и да, денот на бројот пи. Така. Може би еден мал допринос, еве за, ние сме секоја година на бизнес план, значи, иако не сме економско училиште, сепак нашите ученици секоја година носат награда, сега се и членови на тој иновативен камп, значи имаме и такви деца, кои што се идни бизнесмени, спремат цел, значи некоја иновација, па и разработуваат во компанија, па колку ќе потрошат за тоа, па каде тоа ќе го пласираш, што спомни Александра. Они се тимски, значи не, еден ќе зборува, другиот ќе објаснува, третиот ќе пресметува, четвртиот ќе убедува, купува, чи петиот тоа ќе го изработува. И тоа е цел тим, тоа цела година го ни подготвуваат. И досега имаме прилично многу заработка, затоа што ни добиваат пари. Добиваат чекови, стојат во школа чекови и тие пари дел одат и на учениците, дел на наставниците. Две колешки кои морам да ги спомнам по име, Ибановска Даниела и Темова Стојанка, кои на вистина се во одредено време, значи живеат за тој бизнес план заедно со учениците. И се успешни секоја година. Иако нели не немаме ние некои многу предмети да изучуваат, но изучуваат во трета, односно четврта. Четврта година сите слушаат бизнес и предприемништво. Така да сметаме дека утре и кој ќе биде лекар, он мора да има, мора да отвори приватна ординација, значи он веќе е бизнисмен. Он веќе мора да има некоја организација која што треба да функционира за да он биде успешен лекар, да има своја ординација, нели успешна. Сега некои предмети спомнавме, некои може би испуштивме, ама буквално по секој предмет, секој надправар, конкурс што го има, нашето училиште учествува. Дали се тоа литературни конкурси, да, ликовни, музички. Имавме сега еден многу убав концерт што го подготви учениците за прославата на матурските. И после уште еднаш направија хуманитарен концерт во каде беше? За нечиски дом беше хуманитарен. Значи учениците што сака да се занимаваат со музика имаат можност тука во просториите на гимназијата на вечер, нели од 8 до 10, кога нема на никого да пречат, да вежбаат, да се подготвуваат, има голем интерес. И да пеат, и да пеат. Поддржани од нашите предметни наставници, да пеат, да свират и така. Еве господја Костич, пред самиот крај на емисијата, да ве прашам, зошто девет оделинците да ја одберат, изберат гимназијата Гоце Делчев, зошто да се запишат во гимназијата, пошто гимназијата Гоце Делчев се разликува од останатите училишта. Дело од тоа веќе кажавме, но еве нели како една порака до девет оделинците. Јас кажав, еве јас сум била гимназијалец, мојот татко и мајка биле гимназијалци, мојата ќерка заврши гимназија и јас си препорачувам, затоа што тука доаѓаат деца амбициозни. Значи, без оглед чии се, кои се, откаде доаѓа, тоа се деца што имаат амбиции, што сака да станат нешто во животот, сака да бидат наобразовани, сака да имат да стекнат вештини, а најважно пред се да имаат добро опружување. Сакам да кажам дека надпреварувачки дух, што го спомна Александра, значи точно ги тераме тимски да работат, значи да си помагаат и кога ги се спрема за надпревари, преку проектните активности сега веќе ги организираме, да тоа биде на вистина еден на друг да си подават рака и да си помагаат. Значи тој дух сепак да постои. Се обидуваме преку тие екскурзии што повеќе да ги имаме, значи да се сближ, да бидат блиски, не да имаат само виртуелни пријатели на интернет. Туку баш да си се собират пред школо, по школо, дури еве не најав на почетокот, ние имаме еден многу убав план за одесен, да малку да ја исто анимираме уште повеќе наставата, велиме интерактивна, да се вклучат повеќе наставните нагледни средства, не бидат строго затворени во кабинети, туку сите училници не бидат кабинети. Тоа е една мала тајна, не смеам да откријам многу, ме задолжи директор да не кажувам предвреме, но сепак малку да кажам, тоа не го знаат и наставниците, че спремаме нешто преку лето, да се малку анимира повеќе наставата, да учениците уште повеќе бидат вклучени и да тие бидат нели динамиката на часот, да професорот само ги следи, значи да го водат часот, да објаснуваат, да прават презентации, што е ве спомна Александра, да се презентираат, да се напушти срамо, да се напушти она дека не знам дали тоа ќе успеам, дали тоа ќе го направам. Значи препорачувам на нашите идни, еве идни ученици што ќе дојдат од понеделник, нели ќе бидат наши ученици,
да си одберат гимназиско. Се уште сигурно размислуваат што би сакале, но гимназиското им нуди едно широко образование, од повеќе предмети, од повеќе области, им нуди можност во тие 4 години да созреат, развојните промени ќе се случат, еве јас како психолог тоа посебно го следам, преку разни форуми, со деца, преку дебатни клуба, и со имам советување со родители, значи се следа децата, и ако тоа не го забележуваат, јас имам начин, значи со колешка педагог Кети, да го тоа на некој начин следиме, да ги усмеруваме, значи да правилно ги насочуваме, тие се многу важни 4 години, тога се формира и друштвото, тога се формира што би сакал, со кого би сакал да живеам, каде би сакал да живеам. Се јавуваат и првите љубови, нормално, и се обидуваме да тоа место, таа таму старо место, 74 години е таа зграда, да биде малку така, да ја освежиме, да ја барем со убави бои, со убави цртежи, да ја отсликаме. Безбедно место, да, тоа го покажуваат анализите на нашата самоевалуација што ја правиме. Ние немаме обезбедување, ма сепак сме безбедни во централното градско подречје. Сето тоа се поени за нас. Што го покажуваат низ евалуација и родителите, и учениците, и наставниците. И нормално имаме високи оценки на таа наша евалуација, што ја спроведуваат просветните инспектори. Очекуваме оваа година да добиеме и највисоката. Благодарам. Благодарам. Еве, порака до идните средношколци од вас. Порака до идните средношколци, како што реков, нека дојдат, нека се запишат во наше училиште, ќе се чувствуваат преубави, на вистина нема да погрешат. Наша најголема реклама се учениците што завршиле во наше училиште. Особено прва година студенти доаѓаат обавезно кај нас да ни кажат, еве конкретно мојот предмет математика е застапен не само на природно-математички, електротехнички, машински, економски, фармација, земјоделски факултети, сите имаат математика во прва година. И доаѓаат презадоволни да кажат дека се стварно истакнуваат со нивни предзнаења во споредба со учениците од другите градови и многу лесно поминуваат затоа што може би имаме повисок критериум, меѓутоа тоа на учениците после им доаѓа како многу добро дело. На овие средби матурски за 5, 10, 15 години, веќе јас сум 15 години во образование, па и одам на тие средби како класен раководител. Оние искуства на ученици, значи од кој ќе помине време, тогаш сваќаат дека најубав период од живот им поминал токму во средношколските денови. И така да, освен оној образовен и воспитен дел, и дружењето, и едноставно проведуваат 6-7 часа во училиште и многу е битно да бидат во една пријатна средина, да се чувствуваат убаво, нели, да тргнуваат на училиште расположни, да се враќаат расположни, покрај учењето тоа е, нели, неопходно. Така да ве очекуваме. Да, и јас исто го кажа пред малку. Секако, ви благодарам уште еднаш на гостувањето. И се надевам дека во некоја следна прилика ќе имаме можност да поразговараме и на други теми во врска со образовниот процес во гимназијата Гоце Делчев. Ти благодарам. Да. Читувани, тоа беше се за вечерва. Останете со програмата на Телевизија Плюс. Пријатна вечер.